Полицискиот службеник Горан Арсовски од Делчево е прогласен за најдобар полицаец на полициската станица од општа надлежност Делчево за 2013 година. Градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански го награди полицискиот службеник Арсовски за сторено хумано дело, спасување на човечки живот, а воедно и за постигнување на надпросечни резултати во својата полициска служба. По предлог на Секторот за внатрешни работи Штип и направените статистики и прегледаните постигнати резултати на своите полициски службеници по општини, Арсовски го доби епитетот полицаец на годината за Делчево. Општина Делчево го награди полицаецот Горан Арсовски за сторено хумано дело, значи укажана несебична помош при спасување на живот на наш сограѓанин. И ние се надеваме дека и во иднина нашите сограѓани вработени во полициската станица ќе бидат позитивен пример на сите наши сограѓани. Полициската служба е доста одговорна и покрај репресивната е и доста хумана работа, истакна наградениот Арсовски. Полицијата да работи превентивно, законито и врши сите работи, во поглед на тоа и хумани работи. Тоа е чест за секој полицаец што треба да, додека работи во МВР, до пензија, барем секој да биде честен со таа награда. Началникот на Секторот за внатрешни работи Штип го поздрави овој гест на градоначалникот, кој ќе значи стимул за работа не само на наградениот полицаец, туку и на сите полициски службеници. Воедно началникот со пофални зборови истакна дека хуманото дело на полицаецот Арсовски е едно од најдобро завршените работи за 2013 година на територијата на Секторот за внатрешни работи во Штип, со што ја заслужи наградата за сторено хумано дело, спасување на човечки живот. Мило ми е и чест ми е што присуствувам на оваа добра хумана работа од страна на градоначалникот на градот Делчево. И ценам дека вакви убави моменти би требало да се превземаат, да речеме, во сите општини на подрачјето од СВР Штип, конкретно, да речеме, за покажани надпросечни резултати на секој полициски службеник во Секторот за внатрешни работи Штип. Ние сето тоа го сумираме, имаме добра соработка со сите општини, со сите градоначалници и по повод, да речам, оваа календарска година, каде што и обврска ни е према Министерството за внатрешни работи да го изготвиме годишниот извештај за сите покажани, да речеме, добри и лоши страни. Меѓу добрите и лошите страни, анализирајќи ја, да речеме, тековнава година, 2013 година, една од тие точки како најдобар полицаец на ниво на полициска станица, одлучиме конкретно за ПС Делчево, најдобар полициски службеник да биде колегата кој што во моментот го прими решението од градоначалников на општина Делчево за искажани, мислам, надпросечни резултати. И би сакал да го потенцирам тоа, едно од најдобрите, најхуманите работи кои што се случи на подрачјето СВР Штип, тоа е господинот полицискиот службеник Горан Арсов, кој што, не размислувајќи, не двоумејќи се, ги презема сите, мислам, потребни мерки. Несебично го спаси младиот живот, што се вика, и денеска ние се гордееме со самиот припадник, односно со самиот чин кој што заврши на еден многу среќен начин. Инаку, наградата што ја доби полицаецот Арсовски од градоначалникот Шехтански е паричен ваучер за пазарување.